Салонот на супер тунирани и супер дотерани изведби на две, четири или повеќе тркала што еднаш годишно се случува во Лас Вегас е спектакл кој ретко може да се види. Илјадници креации опкружени со илјадници фанови, љубеници во екстравагантноста и гламурот. Обиколени од сето тоа, имавме можност за ексклузивно интервју со Џош Капито, шефот на спортскиот тим на Форд. Конвеншнал центар во Лас Вегас, четири дена од ноември беше вулкан од кој еруптираа илјадници тунирани автомобили, преработени и дотерани со енормна страст и трпение од вештите раце на фанатиците на гламурозно накитените креации на четири тркала. Екипата на Високи октани на лице место го проследи овој фасцинантен спектакл. Миксот од импресивни дела на патната мобилност, облагородена со најсофистицираната технологија и дебели наслаги на хром, алуминиум, повеќе слоен пијано лак и бисерни колорити. Сето тоа опкружено со жешки хостеси, што со својата убавина и природна обдареност ги мамат воздишките на машката публика. Но за убавите дами од СИМА пошироко ќе говориме во друга прилика. Веќе на самиот почеток на салонот ве шокира розовиот и спортски туниран пикап на Шевролет. Не помалку импресивна е горопадната изведба на противпожарниот камион МАК од 1943 година со мотор на Dodge Viper со 10 цилиндри, многу хром и кожа. Екстремниот аутфајтер Jeep Wrangler наоружан со машинки и митролез од 7 милиметри, наменет за ренџерсите на САД, е уште пофрапантен. Ретро стилот одсекогаш бил омилен во САД, но со специјални зачини, како многу хром и лед технологија, дури и во седиштата на автомобилот. Блесокот на црниот со хромиран блок на моторот и издув Калифорнија Аубурн со кожен интериер ве враќа во 40-тите години, кога бил избор на холивудските ѕвезди. Моќните доработки на Bentley GT Continental, Ferrari 458 Italia и Lamborghini Aventador го плени срцето на секој влюбеник во суперспортистите. За тие што повеќе сакаат елеганција, еве ја продолжената изведба на Rolls-Royce Phantom. Потполно алуминиумската каросерија на Audi R8 со лед сијалички во големите фелни е повеќе од импресивна. Познато е дека во Америка сѐ е големо, но фелните со диаметар поголем од 1 метар делуваат застрашувачки. Американците ја обожаваат корветата, а црната изведба од 1967 година со тврд покрив што се симнува со дигалка е честа мета на тюнерите. Од друга страна, црниот Dodge Charger покрај хромираниот мотор во гепекот има фасцинантно озвучување со смртоносна доза на децибели. Интересни се и тематски нацртаните возила, како тој со спајдер шари. Посебно место кај тюнерската популација имаат легендарните модели на Форд, како GT моделот со бисерно-црвена боја и седефеста халба. Потоа, иконите на спортските патеки, Кобра Шелби со мотор на Форд и Форд Мустанг. Американскиот пони со каросерија во ретро стил и супермодерна технологија е еден од најблагородните модели за тюнинг и доработка. За моќните спортски и дотерани изведби на Форд говореше Џош Капито, Ford Performance Vehicle директор. Yeah, we're here at the SEMA show in Las Vegas, and my Ние сме на SEMA шоу во Лас Вегас. Моето име е Џош Капито. Јас сум директор на Ford Performance. Ова е фантастично шоу. Сѐ е поврзано со перформанси, со трки и апсолутно е извонредно. Се наоѓаме на штандот на Форд, каде може да ги видиме сите модели, почнувајќи од Фиеста, па сѐ до камионетите и новиот Експлоер. Зад нас е натпреварувачката изведба на Фиеста, а тука набргу ќе дојдат и сите наши пилоти, меѓу кои Кен Блок, рели тркач. Сѐ е така големо и возбудливо. Можете сѐ да видите од камионетите. Ако излезете надвор, ќе видите пустински изведби. They go outside, you know, the desert stuff. And when you look at the Ford stand, you see the whole variation. You see all the На штандов можете да ја видите целата понуда на Форд со дополнителни аксесоари, меѓу кои носачи на покрив за маунтбајк. Навистина мислевме на секој миг, на сите активности во кои се користат возилата, од мали до големи. Ја промовираме Фокус ST изведбата, како и тркачката Фокус STR верзија која ќе се натпреварува на глобално ниво. Исто така ја промовираме и Фиеста ST, што ќе се натпреварува во САД, а е базирана на рели изведбата на Фиеста. Би сакал сите да дојдете тука, можеби следната година. Of Las Vegas, and it's just outstanding. So I wish you all could be here, but, you know, maybe next year. I'm Jos Capito. I'm director for Ford for performance vehicles, and I would like to say hello to all of the visitors of the High Octane Show in Macedonia. It's great to have you here in Las Vegas and show you around on our stand. Навистина СИМА е неповторлива, а со својот гламур и екстраваганција ве освојува и неодоливо ве привлекува повторно да дојдете. А една од пикантериите што не може да се видат на други места е артистичкото возење на Кен Блок, ВРЦ возач на тимот на Форд. Следува прилог од неговите акробации зад воланот од Форд Фиеста ВРЦ и неговото шоу на тркава.